Ba ne. A ver, se sluša, ke se ženiš, a? Se sluša, a? Aj. Taka vela, be, mane. Ure, more, koliko brzo se širat glasin ovog rada, znači čuda. Ostaj ti, a raboti svega tu ukaži da li je vistina. E da, mi dojde vreme za ženačka. Se bendisavme so Ratka i si dadavme zbor. Koja Ratka, be, Vane? Ratka, ona priljepčankana na Ilija Čerbađeta, kjerka mu ta Ratka? Ta. Aškolcun, novo je ubava. Ubava je. Mnogo je bendisav. A i mnogo je bogat. Tako je. Mnogo je ubava, ma mnogo na golema se kreva. Ratka? Ili, ne ubava ti kažem, ma ne znam da li je baš za tebe. Zašto tako misliš? Vidi, работите си се такви какви што си се. Не те разбирам. Види, Ване. Ване. Види, вака. Паметам дедо ми така многу често ќе ме седнеше да ми раскаже некоја приказна, ама повеќе ум да ми даде. И така еднаш ме има седнато и ми има кажано: внучко, кога ќе решиш да се жениш, да си земеш мома од твојот еснаф, ни погоре, ни подолу, ни посиромашна, ни побогата. А посиромашна може и така, и да ја биде. А побогата, ако земеш многу побогата, е тогаш таа ќе стане кабадаја нискуќа и од тебе ќе направи измеќар и нема да ти даде глас да пуштиш. Не ја знаете вие, Ратка. Ване, нека и Ратка, нека и Златка, и Стојне, и која сакаш. Исто е секој пат, исто. Господ ги наредил работите така, како што ги наредил. А љубов? Љубовта не ја спомнавте, бе, пријатели? Љубов. Љубов е на почетокот, а после семенуваат работите, Ване. После, секој си тера по својот табиет. Ле, значи, вие многу паметни сте станале, а? Или така сте родени? Ване, немој да се лутиш, бе. Ние ова говориме за твое добро, бе. Ај, постари сме, Ване. Сонцето пред тебе го имаме видено. Ајде, што ми назборавте, бе, луѓе? Па не е убаво вака предвенчавање. Вие не знаете, Ратка, колку е побожна. Вие не знаете колку му се моли на Бога. Па да ја видите, нема да ви се верува. Ване, не ти се мешаме, прави како што сакаш. Ете така. Ване, немој после да речеш дека не сме ти кажале. Добро. Ајде, доста сум муабетов, ако е решено, нека е за убаво. Ајде. Викни уште по една. Дете! Ете, женичке, помина и свадбата, помина и гостите. Да, фала му на Бога, многу убава свадба си направивме. Да, убава свадба си направивме. Да, и сите велат дека била највесела од сите. А за секоја свадба велат дека е највесела. Ама нашата навистина беше највесела. Добро, нашата беше највесела. Туку, ете, помина што помина, сега да си ги фатиме со ред домакинските работи. И гледа го купово јадење си направи. Да. Чекај. Па знаеш како Феридот? Треба да запалам свиќа први, па потоа ќе јадеме. Па добро, не можеш да запали свеќа до појадењето? Знаеш како Феридот? Први палиме свеќа, па се молиме, па потоа јадеме. Ама сонце, ти од Сабајле три пати се молеш. Па, има и други работи не скуќава, а не ти пред иконата цело време седиш. Ете, така да знаеш, ќе си правам јас како што ми е кејф на душава. Добро, сонце, да. Како што ти? Амин.
кине, еве ти го кафенцето. Ао, па да го испијам кафенцево и да се спремам за надоќан. Е, Арно, ти оди си надоќан, јас в црква ќе одам. Да се помолам, некоја свеќа да запалам. В црква? Да, оди. Онака праш. Е, па добро, ајде ти писи го кафенцето, јас ќе одам. Сигурно. Па и не е некоја домакинка. А опак е права светица. Секој ден в црква оди. Со часови пред иконите седи. Разни метани и прави. Веде и позавиди човек. Мислиш, права калугерка. Ване! Добар ден, Ване, добар ден. Ако ти велиш дека е добар, така нека биде. Оти? Оти така велиш, бе? Ништо, таков ми е денот. Седи, ајде, кажи ни каква ти е живеачката, е, месе си кусурот помина, а? Седи, Ване, седи. Абе, ништо не кажуваш, ајде, ајде, пофали се. Ми, што да се пофалам? Се си, Арно. Невестата секој ден во црква оди. Во црква, велиш, а? Секој ден? Јас одам надоќен, таа оди во црква и така си тераме. Ване, а да појдеш и ти во црква, да видиш што прави невестата твоја толку метани по цел ден таму? Зошто? Па... Домаќин си, мислам, чисто да видиш, да провериш, нели ти си домаќин на твојата куќа? Чекај, аце, ти нешто друго сакаш да ми кажеш. И што сакам да ти кажам? Сакаш да ми кажеш дека таа ме мами, аце не клавај си грев на душа. Ване, Ване, ние сме ти пријатели, те знаеме уште од малечо, а таро ти е голем, немој да се лутиш. Ване, ти не ги знаеш жените. Тие 300 дјаволштини знаат. Прво добро да ги отвориш очите. И вие сте ми некој пријатели. Види што се ми изнакажавте. Не ти зборуваме за лошо. Заарно ти зборуваме. Да. Заарно ти зборуваме. Хајде. Хајде, јас ке си одам. Не ми е убаво ни седењето, не ми е убав ни мамето. Чекај, бе, седни, седни. Хајде, седни. Ке за друго ќе правиме, бе, седи. Не, хајде, хајде друг пат, хајде. Абе, Ване! Иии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 
Не му е лесно. Не, не му е лесно. Ама види, треба да знае дека не му мислиме ништо лошо. Знае, само не се признава лесно дека... дека жена ти... те... лажа. Да, да, да. Ай, и то што велиш. Дете, дай уште, моја донеси на бокалче. Ајде, ајде, ајде. Ајде, бокалче. Ајде да сме завиши. Ајде да сме живи, здрави. И беше денес в цел? Бев, бев. Ма баги се забај, допладне. А, допладне? Зарам допладне сум се задржала. Јас те чекав да поминеш кај дуќанот, ама не те видов. А, епа дека нели в црква бев, па му запалив свеќа на Свети Арангел. Па си направивме муавет и еве го кај ни иде денот, слава ни иде. Слава ни е Свети Никола Мрежено. Свети Арангел му е слава на татко ти, а не наша. Е, сега и наша ќе биде. Ама не, не може тоа така. Тебе да не ти се помешале светците од многу богомолење, да не си измешала кој. Па не ми се помешале светците, разбра? Тебе нешто ти се помешани работите, да си знаеш. Мене ми се помешале работите. Ајде, те молам, разјасни ми. Јас да ти ги разјаснам. Па оди мајка ти и татко ти, нека ти ги разјаснат. Мајка ми и татко ми. Усто погана. Господи Боже.
Денес пак ќе одиш в црква? Пак. Ама, многу си дотерана на контена за в црква. Така ми личи. А ти забораваш дека јас сум чорбаджиска керка? Дека кога поминувам низ чаршија сите ме гледаат? Така е, сите те гледаат навистина. Ама зашто те гледаат? Затоа што сум дотерана и убава. А ти... како сакаш. И јај оди си в дуќан и терај си работа. Така, така. Е, па, ајде, јас ке си одам в дуќан и ке си терам работа, ако ти така велиш. Добар ти ден, оче. Добар ден, синко, Ване. Што навак? Одамна те немам видено. Дојдов свеќа да запала. Ама и да те замолам за нешто. Ако синко запали, а што толку мака имаш? Ќе ти кажам. Може ли да ме пуштиш за долтарот да поседам? Оти душава така ми бара. Ако синко, што му душата ти бара? Ќе те пуштам за долтарот. Остани ако сакаш и до вечер. Сполајте, оче. Сполајте. Змија ме касна. Доплад не останав. Ниту да дојде. Ниту ме тани да направи, ниту со светците да си позборува, ниту... Море, да ни излегло некоја работа, па да требала дока и татко и да отиде. Ај да не грешам душа. Го заврши ли богомолието денеска? А, го завршив, да. А си поседав црква, едно саа два. Саа два, а? Ајде да ти кажам. Ми олесно на душава. Како да ме благословил Свети Арангел. Браво. Ајде, гледаш и вечера сум ти направила денес. Сад и кејфуј сум. Епа... таква те сакам саде, кефови да ми бидеш. Вилат со кеф, најубаво било. А утре што правиме? Утре? А утре исто како денес? Исто како денес, а? На школ сум. Ако сакаш да ти бидам весела и кефлија, тогаш исто како денес. Сакам, како не сакам. Ете. Гледаш? Што убаво ни врви живеачката. Гледам. Thank you.
Vane! O, oh, nema šta ti stažem. Što je, Vane? Što si ovako? Izgledaš kako grom da te udri? Kamo grom da me udreše da ne go videv ova. Što videv, Vane? Što ti se sluči? Se sluči što se sluči sa svoj oči videv. E, kaži te! Moja ta svetica, da ti bila o rospije. Namesto vod crkva, sekoj den, kaj ljubovnik otodala. Au, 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 au. Ne tuku auka i kako da ne znaješe. A Arno mi velev te vi. I... kako razbra? A, kako, kako? E pa, otidov vod crkvata, ne беше там. Pa si rekov, aj denes понезе ке одам. И одев понезе. И кога таја влезе ке некој маш в кути и до наплавне не излезе. Ау, аман бе. Аман. Е, сега ми е јасно. Оти таа била кефлија на вечер. Ах, море. Дете, донеси ме ракија. Чек, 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 цела чаршија знае кај оди жена ти, а ти абе да немаш. Во рекле, мажот секогаш последен дознава. Оти не ми кажавте поран. Е, како да ти кажеме, бе, Ване? Ем нема да ни веруваш, ем ќе си расипеме пријателство. А, наравно е човек, човекот самиот да си ја разбере вистината. А. Туку, ајде сега, думај, мисли, што ќе правиш понатаму. Што да правам, Белдуке? Памтиш кога ти ја кажавме приказната на дедото? Памтиш? Памтиш кога ти рековме каква жена да си земеш, а? Памтам, памтам и дека ви се налутив. Ама вие, вие Арно ми велевте, а ја... И полека бе, Ване бе, полека бе, а бе немој во ракијата да го бараш леко бе. Чарето треба да го најдеш на друго место бе, човек. Арно велите? Ајде, јас ке си заминам сега. Чекай, чекай, немој да направиш некоја поголема бења. Не, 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 немајте га, ајде, Ване, останете. Не избрзувај. Немајте га, не, останете ми со здравје. Ајде. Е, влаже овој е излезен од умот. Му летнала чавката со сесижинка. А сгора на тоа и пијане. Кој знае што може да направи? Не требаше да го пуштиме така, Зорија. Требаше да одиме со него, да го однесеме дома. Белкин ќе му се најде. Да. Ха, може би ќе се погодат некако со муабецот. Ами ако не... Нека се раздаде! Шо? Абе, ти изгледа дека не се погодени. Не биле еден за друг. Дете! Дај бе уште поедно. Так си рад. Так си рад, а се. Си го направи кефот, мори жена? А, Бога ми си го направив. Дори повеќе од вчера. А, какви медали сум им направила на Свети Арангел и на Свети Никола. Саде кефове. Сега јас ќе ти кажам на кој светец му се молиш. Е, што сакаш да кажеш? Сакам да кажам Суровица. Кој Свети Никола моли? Кој Свети Арангел моли, моли? Руси една нимој да си ги спомнал на светците. Гнасо една неведна. Знам јас на кој светец ме таде му прави сам те! Мале, чекай, чекай, чекай! Ке нас отреш от кеотек бе си та коска, ке ми ги искашеш бе, Мале! Стај се, ке ти обяснам! Се ја објаснил да мори ја розпија, ајде, сега на кутела! Образот ми го изгласи, мори ја розпија една! Бегај, бегај, додека не сум да отепал! За тебе не вреди ни Ромија да лежам! Е, сега ќе то одемам! Е, сега ќе то одемам! Резил ме направи! Резил ме направи, шмарот! Сега ќе то одемам! Ќе то одемам! Врати се! Врати!
Ти се вам, ке те отрвам сега, готово! Готово си, ке те отрвам! Ей! Каде ба какаш посокаци, ба? Но ке, не е време за шетања, и арами има околу. Каде акам, не знам. А и до кога ќе ми издржат нозеве, и тоа не знам. Не знаеш, а? Чекай, не. О, ти си оној Ване што го бараме, а? Што сакаше да си отепа жената? Аман бе човек, не сакав да отепам, само ја натепав. Голем резил ме направи. Јас ја мислев чесна и побожна, а таа прва роспија да типа. Ајде! Ајде сега ќе кажеш се како што било пред началникот. Јас сум тука да те спроведам. Аман бе, не ме апси човеку, не сум толку кабајт. Ајде, тргај пред мене! Аце, слушна, што се случи синоќа? Чудечув, еј, цела чаршија зборува само за тоа. Ване ја скапал жена му тјотек. Коски ја искршил. И едва ја се довлекла до дома, до таткој. За малку душа ќе испуштала. Е, и тогаш Чорбаджи Иљо повикал екими и го пријавил Ванета кај джандарите. Лоша работа, лоша работа. Море, лоша работа. Требало веднаш да ја отепа. Немој така, немој така. Велиш, душа ќе испуштела, како дјаволот да има душа. Немој така, бе, Аце, не ти личи муабето. Што било поминало, то си е нивна работа. Ване ќе одлежи некој месец во Апсана и ќе му дојде умот. А убо му велевме, содикат. Еј, уште кого, уште пред да се ожени. Како не, како не. Земи си невеста, спрам себе од десна фон. Од десна фон. Ни пре богата, ни пре сиромашна, така се прави домакин лак. Така ми како. Аце, тука слушај. Да си бапнеме ние уште тој норакивче. А, мумаш. Да не чува Господ и од бели и од лоши уја. Еве, блажи ме, како бргу се согласуваме. Дете, дај уште, Боре, дај уште на бокалче. Бокалче. Носи на бокалче.